се секирај за ништо, сѐ ќе биде океј. Информациите за рекет сами по себе се загрижувачки, но треба да дозволиме истрагата да продолжи понатаму за да се види што всушност е точно, а што не е, изјави Пол Мекарти, директор за Европа во ИРИ, коментирајќи ја можната поврзаност на специјалната обвинителка Катица Јанева. At this point, we just have these tapes to go by. Во овој момент ние ги имаме само овие снимки и тоа сигурно е загрижувачки. САД, особено Меѓународниот републикански институт, водат голема грижа за институционална транспарентност и силно судство. Истрагата треба да биде завршена за да може да донесеме заклучок. Мекарти вели дека опозицијата треба да почека додека да се заврши истрагата пред да донесува какви било заклучоци. Важно е да биде конструктивна, а американските пријатели се тука за да ја потсетат на тоа, рече тој. Sometimes a reminder is helpful. Според него, специјалното јавно обвинителство е важна институција која треба да постои, независно како ќе биде организирана, но оти мора да биде политички независна ако сака да опстане. It's absolutely necessary. Апсолутно е неопходно. Потребна е политичка волја и треба уште да се работи за да се дојде до ситуација кога ќе има политички независна институција, што ќе ги истражува овие случаи. Овој случај сигурно може да се одрази врз датумот за пристапните преговори со Европската Унија, ако се земе предвид дека веќе постојат одредени потешкотии во таа насока, вели Мекарти. This doesn't help. Ова не помага. Треба да се заклучи истрагата брзо за да може да оди натаму и да се стабилизира ситуацијата. Политичката динамика во Европа сега малку е загрижувачка, но она што е важно е Северна Македонија да се фокусира да ги исполни целите неопходни за ЕУ интеграцијата. Тој е оптимист за членството на државата во НАТО и поддршката од САД на тој пат. Сепак, вели тој, евентуалното членство нема да го спречи Кремљ да влијае во регионот. Порача кревање на свеста на граѓаните за природата на лажните вести и нивното влијание, истакнувајќи дека е особено значајно истовремено да се почитуваат слободата на говорот и слободата на печатот. That's what the people of North Macedonia want.